Матурантите од Средното општинско училиште Гошо Викентиев блесна во петокот вечерта и ги наполнија со сјај кочанските улици и градот. На прославата на матурската вечер, организирано со класните раководители, влегуваа во училиштето каде што го одржаа последниот класен час. Пред заминување на прослава во Еврохотел Градче, продефилираа во холот со своите класни раководители, а потоа се упатија пред Центарот за култура Бели Могри, каде што дефилираа на летната сцена. Матурантите во дилема, каде ќе го продолжат школувањето. Јас се викам Бојана Арсова, завршив техничар за транспорт и шпедиција. Добро, кажи ми, Бојана, како поминаа 4 години во училиште? Прекрасно поминаа. Сите заедно бевме многу сложни, како едно семејство, заедно со нашата класна Александра Филипова, која беше прекрасна класна. Добро, кажи ми, ќе продолжиш понатаму на факултет? Да. Ќе продолжим во Бугарија, нешто не сум одлучила уште што. Кажи ми околу креацијата на фустанот. Еве, колку време се подготвуваше да ти дојде идеја од интернет да видиш од каде? Вакво... Креацијата е моја, реализацијата на креацијата на мојата мајка, која ми го сложи фустанот со многу љубов и трпение и труд. Така, кажи ми што очекуваш од оваа вечер? Очекувам да се поминеме прекрасно, незаборавно и никогаш да не ги забравяме тие моменти. Јас сум Никола Стојчевски, завршив електротехничар за компјутерска техника и автоматика. Кажи ми, Никола, како помина овај години? Може ли да одвоиме нешто што ќе ти остави посебен впечаток? Беа одлични, имаше многу забава и многу меѓу нас активности, што секој ќе останат во нашите сеќавања за доживо. Кажи ми, понатаму ќе продолжиш на факултет? Да, во план сум да продолжам за информатичар, односно во Финки за компјутерска техника. Нешто слично во смисла. Кажи ми, класниот раководител, исто така и другите професори, како поминало вечерта? Па, они спрема нас беа коректни и беа одлични, не насочиваме во прав, во правиот правда насока за да видиме подобри како личности и во нашите успеси да постигнеме најмногу што можеме. Јас сум Бојана Киданова, ученичка и матурантка од Средното општинско училиште Гошо Викентиев. Еве оваа вечер се забавуваме на нашата прослава по повод нашата матура. Презадоволна сум од она што е организирано, презадоволна сум од годините кои што ги поминавме во училиштето. Се разбира, дадов придонес колку што може во секое поле, како во младинската, како во наставата, како во учењето на сите полиња. Нели познато е дека ние девојчињата долго време се подготвуваме, се разбира, се грижиме за тоа како ќе изгледаме оваа вечер, како фустанот, како шминката, фризурата и слично, но се разбира кога веќе дојдеме овде и кога блеснеме, сето тоа се заборава и останува назад и останува само да си поминеме убаво и се разбира да ги поздравиме сите оние кои што ни помагаа во сите овие 4 години да ни избават на еден вистински пат, прав пат, да прославиме заедно и се разбира никош да не се заборавиме. Класните раководители задоволни од своите ученици и со тага што се разделуваат, кажуваат за нив, но истовремено чувствуваат и радост што нивните ученици се веќе полнолетни и зрели личности. Ни најмал сум нешнебан дека најголемиот дел од децата ќе продолжат и ќе бидат достојни граѓани на нашава држава и дека не само што ќе завршат факултет, него и ќе продолжат и понатаму со образованието. Како поминаа 4 години? Едни од најубавите години во кариерата и се надевам дека децата се задоволни од нас. Матурантите ги поздрави директорот на училиштето Гоце Савев и им го честита матурирањето. Јас сум ученик на ово училиште, значи тоа ми дава еден така помалце елан за да кажам дека генерациите се добри, успешни и ќе бидат успешни. Така да се надевам дека ќе имаат среќа во животот и ќе бидат навистина добри, чесни и успешни граѓани. Се обидовме да дадеме свој максимум. Секој си имаше свој придонес во сработка со колегите, со стручната служба, со техничкиот персонал во училиштето, направивме максимум за да учениците се чувствуваат нормално, природно и весело како што треба. Се надевам дека ќе бидат задоволни од оваа вечер. Им честитам на сите матуранти. Мислам и убеден сум дека ќе бидат успешни и понатаму, така да се најубаво и се најдобро во понатамошната работа. Матурантите славеа до раните утрински часови, а потоа организирано со автобуси се вратија дома. Вечерва своето полнолетство го слават матурантите од гимназијата Лјупче Сантов.